Повеќето легенди кои се дел од живењето на Велеси Велешани се стари со децении, но се уште се интересни и провокативни. Тие се од историјата на градот. Од Калда си, од Велезда си. Не верувам дека постои човек што не ја слушнал или не ја знае изреката од Калда си, од Велезда си. Иако и други градови си допишуваат дека тие се вистинските, создадени од Кал. Еве ја приказната за Велес. И тоа од Јордан Васков Бацко, делот по широкото семејство на народниот доктор Панче Васков. Оваа ја имам слушано од моите и зборува колку голем хуманист, доктор и човек бил Панче Васков. Тој ги прегледувал работниците Велешани и не земал пари. Доаѓали и дома само за да им помогне. Беше така некоја лето кога дојде од Германија Јордан Васков, тој е многу близок роднина, внук на Панче Васков и често знаеше да раскажува некои интересни настани и ова ја остави како аманет која што требаше да ја прераскажам, да ја запишам, да останам за Велешани да ја знаат, бидејќи беше посебно горд на тој настан. За приказката од Калда си, од Велезда си, како постанала. Велешта има двајца народни луѓе, тоа е народниот учител Панко Брашнар и народниот доктор Панче Васков. Панче Васков бил доктор, тоа некаде 30-те години минатиот век, и луѓето ги лекувал, не брал многу пари, бидејќи знал каква е ситуацијата во градот, и во некој доцна попладне, некој дожлив ден, му доаѓа некој болен работник од фабриката Вила Зора, а куќата на Васков била кај што денес ќе дојде некаде зад нама ДМ маркетот, каде што е, и флегува, стои на врата, дожлив денот, и човеков му вика: доктор, имам проблем за преглед, кај вас, да може да се, да ме излекуват. И он му вика: влези натре, нема на врата да го правиме ова. Ама знаете, јас сум калив. Ма од Кал да си, од Велес да си, влези. Велес е град со многовековна и богата историја. Секој дел од градот чува спомени на многубројни и значајни градители, револуционери, преродбеници, културни дејци, научници и политичари, познати не само во Македонија, туку и пошироко, на Балканот и во Европа. Тоа е град музејска поставка под отворено небо, град на автентична архитектура, град на познати револуционери и дејци, град кој бил колевка на македонската култура и македонската трговија. Да се говори за Велес, значи да се говори за градот во кој е оформено првото црковно народно училиште на народен македонски јазик. Во Велес е оформена првата гимназија, одржана првата театарска представа, напишана првата драма. Од Велес потекнува најголемиот неимар на Балканот Андреа Дамјанов. Во Велес е отворена првата аптека. Велес е градот на поетот Коста Соле Фрацин, чии стихови го победуваат времето. Да се говори за Велес значи да се говори за градот на Главинов, Рајко Жинзифов, Димитрија Чуповски, Коле Неделковски, Јордан Хаджи Константинов Джинот, за градот од кој потекнуваат гемиджиите Петар Попарсов, првиот председавач со Асном, народниот учител Панко Брашнаров. Да се говори за Велес значи да се говори за градот на доаѓените на македонскиот театар Петре Прличко и Тодорче Николовски. Говорејќи за Велес, говориме за силно изразено чувство на припадност и особен респект со кој се негува македонската култура и идентитет. Градот Велес се наоѓа во централниот дел на Република Македонија, во средното течение на реката Вардар, на надморска височина од 150 до 260 метри. По широкиот реон каде се наоѓа градот е Велешката котлина, која од сите страни е заградена со ниски ридови. Градот лежи на главната сообраќајница на Балканскиот полуостров по Моравско-Вардарската долина, односно на коридорот 10 и представува една од главните крстосници во Македонија, како и во патниот сообраќај, така и во железничкиот. Со територијалната поделба на Република Македонија од 1996 година, од општина Велес се издвоени новоформираните општини Богомила, Градско, Чашка и Извор, а со новата територијална поделба од 2004 година, картата на општина Велес повторно се измени. Денес Велес е на територија со површина од 464,5 км квадратни. Велес е стар град со повеќе милениумска историја. Тој е еден од најстарите градови во Македонија, кој што има длабока историска традиција, кој што има длабока културна традиција, образовна и стопанска. Првите информации за градот кои што ние како научници и како град ги знаеме, тоа се од
периодот на антиката, што значи периодот некаде пред доаѓањето на римјаните, а особено по доаѓањето на римјаните на македонска територија. Според рекогносцирањата, а и последните археолошки истражувања на Калето, на Акрополата, значи, кај што бил лоциран стариот град, можеме да констатираме дека градот постоел уште во хеленистичкиот период, интензивен развој имал и во римскиот, секако и во средновековниот период. Токму во велешката околија се наоѓа единствениот истражен локалитет од периодот на Палеолитот, пештерата Макаровец. Ова населба во пештера од палеолитско и бронзено време се наоѓа на 2 километри северозападно од селата Ораовец во местноста Пешти, на 110 метри над десниот брег на реката Бабуна. Според палеонтолошките истражувања, тука се пронајдени остатоци од пештерска мечка, пештерска хиена, пештерски лав, козорог, волци и лисици. При ископувањето за таа цел се откриени фрагменти од керамички садови од бронзено време, но и камени и кремени артефакти од помладиот палеолит. Меѓутоа, нешто подоле од пештерата Макаровец, во каньонот на Пешти, има доста пештери во кои што се лоцирани и една пештерна црква. Исто така во дел од пештерите има и сликани фрески. Така на негде од 14-тиот век, значи кога е изградена и таа пештерна црква, можеме да констатираме дека постоел живот. И тоа постоело, значи и развиено христијанско население кој што таму изградило црква. Исто така во таа пештера постојат и спосници во кои што можеме да констатираме дека престојувале и монаси. Повеќето пештери имаат свои имиња, добиени од велешани како Четири порти, Голема порта, Инка, Топла пештера, Двоглед, Галерија. Овие имиња граѓаните ги давале според нивниот изглед и според карактерот на пештерата. Па така, меѓу велешани се раскажува дека Топла пештера своето име го добила, оти селаните чувале во неа и по 500 овци преку зима кога било многу студено, бидејќи во Топла пештера температурата во зима достигнувала до 12 степени Целзиусови. Материјални траги за постоењето на животот на територија на Велес и Велешко пронајдени се и од периодот на Неолитот, односно младото камено време. На локалитетите во близина на селата Голозинци, Чашка, Водоврати, Извор, Убого и Стариград, како и повеќе гробници во кои биле закопани остатоци од праисториските луѓе кои живееле на овој простор. За тој развоен период на градот сведочи тврдината на стариот град Велес, кој бил малку утврден римски град. Таа се наоѓа јужно од Велес кај утоката на реката Тополка во Вардар. Тука, на висок и тешко пристапен рид, се гледаат остатоци од утврдување. По површината се забележуваат контури од зидови на повеќе објекти, а се среќаваат и фрагменти од керамички садови, питоси и многу градежен материјал. Тука најпрво во доцно римско време била изградена мала крајпатна стража. Истата од 4. до 6. век била обновена во многу силна акропола, обградена со утврдени зидини и 11 кули. Градиштето било прилагодено за престој, сместување и заштита на војската, и тогашното население, кое позади дебелите камени зидови, нашло сигурно за солниште за секојдневно живење. Римјаните неслучено го определиле тоа место и го утврдиле со своја тврдина, со мала тврдина, за да имаат контрола на патната комуникација што одела по реката Вардар, а од друга страна да имаат контролата на патната комуникација што одела преку Тополка за просторот кон Пелагонија. Ова мала крајпатна стража што римјаните изградиле некаде првиот век на нашата ера, всушност представува база за изградба на уште поголема тврдина на истото место од подоцнешните владетели. Периодот на средниот век непосредно се поврзува со доаѓањето на Словените на територијата на Македонија и нивното трајно населување на овие простори. При тоа дошло до мешање со староседелците, античките македонци и другото помалобројното романизирано население со Словените и конституирање на денешниот македонски народ. Словенското населување во Велешкиот район било проследено со населување на словенското племе Берзити. Главниот градски центар на регионот, тврдината на вливот на реката Тополка во Вардар, го добил името Велес по се изгледа по истоимениот општословенски бог на стадата. Од словенскиот период веќе има податоци дека градот го носел името Велес,
кое што најверојатно потекнува или од името на словенскиот бог Волос или Велес, кој што бил бог на подземјето, бог на шумите, пасиштата и заштитник на стадата, или пак исто така од еден словенски топоним Влес, што значи влез во шума, односно бидејќи стариот град Велес бил лоциран на вливот на реката Бабуна во Вардар, и од двете страни значи имало големо количество на вода, многу е веројатно дека во тој период имало и богатство од шуми во околината на градот. Се предпоставува дека култното место на Словените поврзано со богот Велес се наоѓало покрај самиот брег на реката Вардар во близина на манастирот Свети Димитрија. И се сметало дека овој бог на Словените на овој простор имало свој наследници во ликот и делото на Свети Димитрија. Затоа и манастирот Свети Димитрија всушност представува едно посебно божествено место каде што населението во тој период ги извршувало своите култни обичаи. 325 година со Миланскиот едикт христијанството станува државна религија, слободна религија. И од тогаш па наваму христијанството се шири низ цела Европа и во светот. Така да на нашиве простори немаме многуи податоци позначајни до светите браќа Кирил и Методи. Значи, во почетокот на 7-миот и 8-миот век, со нивната мисија, бргалничката мисија, го шират христијанството и голем број христијани ја примаат христијанската вера. Иако било потиснато, христијанството во Велешкиот регион не било сосема уништено. Се задржало кај староседелците преку кои берзитите дошле во директен контакт со христијанската религија. Христијанизацијата на берзитите била интензивирана. Попаѓањето на Велешката област под бугарска власт во почетокот на втората половина на 9-тиот век. Ова е време на појавата на богомилството, кој е прв започнал да го проповеда попот Богомил. Во овој период значено е и тоа што Велес е населба која што веќе на незиниот простор, односно во тврдината, можело се сместат 500 војници, а од долниот дел се сместуваат и поголем број на жители, како што се занечи, население и така натаму. Што значи дека според некои податоци, зависно од кои извори ги имаме, Велес веќе пораснува на населба од отприлика околу 1200-300 жители. На територијата на Велес во 13-тиот и 14-тиот век евидентно било зголемувањето на бројот на манастирите и црквите. Покрај пештерната црква во Маркова пештера, во каньонот на Пешти, местноста Пешти, исто така веќе можеме да зборуваме за уште една црква која што била исто така изградена во 14-ти век, а тоа е манастирската црква Свети Димитрија. Исто така од 14-ти век е уште една црквичка која што тогаш секако била во близината на градот, тоа е во стариот град, тоа е црквичката Свети Никола. За нас Велешани се спомнува како прва епископија во 12-тиот век за време на Охридскиот архиепископ Комитијан. Што значи во тој период ние веќе во Велес имаме епископија. А бидејќи имало епископија, значи дека Велешани ја примиле Христовата вера, живееле според евангелските начела и Божите заповеди. Во овој период интересна работа е тоа што под градот, односно под градот тврдина Велес, се градат многу бројни, да околу од прилика според досегашните наши сознание околу 26 цркви и манастири. За време на учениците на светите браќа Свети Климент и Свети Наум, и тогаш најповеќе цркви се изградени во Велешко. Велешко во тој период се смета како дел од Света Гора. Кон средината на 14-тиот век, Велешката област подпаднала под турска власт, која континуирано траела цели 5 векови. Според пишувањето на турскиот патеписец Евлија Челеби, градот Велес бил освоен во 1386-87 година од страна на султанот Мурат. Велес се до паѓањето по турска власт, малку потоа се наоѓал кај Калето, од каде по заземањето на турците полека се дислоцирал на бреговите на реката Вардар. По доаѓањето на турците, тие имале посебна политика да сите утврдени места ги раселат.
Според пописот од 1445 година, за се кажува дека во утврденото место Велес имало население кое што мнозинство било христијанско и кое што како такво заедно со турското население ја споделило власта. Меѓутоа, според пописот од 1468 година веќе тврдината не се споменува како утврдено место и тоа значи дека полека, но сигурно градот почнува да се сели од тврдината удолу кон денешната позиција каде што е градот. Мусулманското население се населило негде од двете страни на реката Вардар, нешто со текот на времето, значи кога настанале поблагопријатни услови во Отоманската империја покрај реката Вардар се населува и населението кое што било од стариот град. Во време на турскиот период веле се нарекувал Кјуприли, Кјуприли односно град на мост и всушност тоа име останува се до заминувањето на турците од Велес и од Велешко, односно цела територија на Македонија. Чуприли се нарекува од едноставна причина што според Евлија Челебија, кој што Велес го посетил во 1661 година, се изградил во периодот околу 1446-1448 година, се изградил и мостот на Велес, кој што фактички е со 4 столба и затоа се нарекува место, град на премостување на реката Вардар, односно град на мостот. Фактички и Евлија Челебија во своите записи од 1661 година кога го посетил Велес, кажува дека основното обележе на градот е мостот, меѓутоа истовремно евидентира и други објекти, како што е пазарот, кој што се наоѓал на десната страна од Вардар, а десната страна е потечението на Вардар, а додека на левата страна се почнало да се создава Велешката чаршија. Во првите векови на турското владење, Велес имал помалку од 2000 жители и спаѓал меѓу малите македонски градски населби од тоа време. Бројот на населението во наредните векови продолжил да расте. Етничката структура на тогашните велешани била во согласност со верската. Неголемиот дел од муслиманите биле турци, а неголемиот дел од христијаните биле македонци. Турците раководеле со управната, судската и воената власт во нахијата, додека македонците биле ковачите, грнчари, меанџии и друго. Затоа Велес бил еден од ретките македонски градови, кај кои христијанскиот елемент уште во текот на 16-тиот век добил водечка улога во стопанскиот живот. Велешката чаршија минувала во раците на македонското христијанско население. Оно што Велес најмногу го разликувало од селата во тоа време, на турското владење, била неговата занаетчиска и трговска дејност. Работилниците и дуќаните претежно биле концентрирани во централниот дел на градот, во градската чаршија или пазар. За стопанскиот развој на градот определена позитивна улога играла и неговата местоположба. Не само што тука минували и се вкрстувале сувоземните патишта, кои биле значени за внатрешниот и меѓународниот сообраќај, туку за транспортот на стоките бил користен и Вардар, чии води ги премостувал објектот по кого градот го добил своето турско име и кој имал извонредна стратешка, но и стопанска улога. Понатамошниот подем на развитокот на велешкото занаетчиство особено дошол до израз по завршувањето на Кримската војна од 1853 до 1856 година. И во која што Кримска војна Велес го доживува својот процут. Тоа значи дека во овој период посебно значење за градот било потребата да преку него се извезува жито за Солун, односно жито што доаѓало од другите балкански простори со посебни сплавови се пренесувало преку Вардар до Солун. Овие сплавови, кои што се познати како гемии, во Велес се зголемиле до толку многу за време на Кримската војна до 1839 година, што градот во тој период, значи во овој период, имало до 10.000 сплавови кои што поминувале од Велес удолу кон Солун. А сплавовите, фактички житото што доаѓало со каравански сообраќај до Велес, се качувало, односно се ставало на сплавовите на местото денеска викано Бентот во Велес. На сплавовите се ставало од 3 до 7 илјади килограми, односно 3 до 7 тона стока и сплавот го раководеле двајца луѓе, кои што едниот бил кормилал, додека другиот
внимавал на товарот и внимавал да не се удрат во некои камење така натаму. Во Велес биле сконцентрирани 31 скеле за товарење на славовите. Од цела Македонија, дури од Србија и Бугарија, се собирало во голема количина жито во Велес. Се складирало во специјално направени велешки складишта, а оттаму во текот на годината се транспортирало за Солун. Понатамошното усовршување на водениот транспорт од Велес кон Солун довело до основање на специјално друштво, во кое членувале браќата Урумови од Велес, браќата Алатини од Солун и други. Целта на ова друштво била речното корито на Вардар да се исчисти и да се оспособи за пловидба. Меѓутоа, пуштањето во сообраќај на железничката пруга Солун-Велес во 1873 година ја умртвила оваа иницијатива. Во градот трговијата и економијата, за жал, згаснуваат некаде 1873 година, кога се пушта првата железничка пруга во Македонија и воопшто во Велес. Од тогаш во градот започнува да се развива десната страна на градот, за разлика од левата, и таа десна страна од градот почнува се гради железничка пруга, се гради хотел, се градат дуќани, културни институции и така натаму, и не успева проектот на Велешани и на Урумови и на Алатинови да се реката Вардар разви и да стане пловна. За поефикасен транспорт на занаечистките производи, внимание се посветило и на изградбата на проширувањето на сувоземните патишта. Во 70-те и 80-те години на 19-тиот век се воспоставила телеграфската мрежа во Македонија. Тогаш повеќе македонски градови, меѓу нив и Велес, добиле поштенско-телеграфски установи. Споменатиот развиток на сообраќајните и телеграфско-телефонските комуникации овозможил понатамошен забележителен подем на велешките занаетчии и трговци. Интересен податок за овој период е тоа што и првата дописка во македонското новинарство, иако без наслов, била посветена, а најверојатно и испратена од Велес. Таа била отпечатена во Цариградски вестник, број 7, од 28. октомври 1850 година. Како еден од најревносните и најпрвите велешки дописници се смета Јордан Хаджи Константинов Джинот, кој своите дописи ги објавувал во Цариградски вестник од 1851 до 1861 година. А во подоцнежниот период, неговиот пример, почнуваат да го следат и голем број на други велешани. Журналистичка дејност пројавуваат и башиноселските браќа Константин и Андреа Петковиќ, како и повеќе анонимни новинари со написи посветени на историското минато на Велес и Велешко, кои најчесто се подпишувале како еден велешанец, велешанин, познат на редакцијата велешанец или пак во повеќе случаи останувале анонимни. Фасинира фактот колку за тоа време Велес имал напреден еснаф. За тоа говори фактот што велешките трговци и газди пред век и повеќе користеле меморандуми на кои може да им завидат и денешните собственици на фабрики и маркети. Ова може да се види од бројната оставнина која се наоѓа во Велешкиот историски архив. Богатата преписка на велешани со Запад и пред 150 години е спакувана во фонд на историски важни документи кои откриваат дека во градот се водел богат и значаен еснафски живот. И покрај толку минати години тие се чисти, прегледни и пишувани со мастило. Меморандумите имаат јасни препознатливи имиња, а некаде и знаци, лога на фирмите, информации што работи фирмата, адреса, градот. Токму во одделенијата на историскиот архив во Велес се наоѓа и документот стар 2,5 века и тоа е најстариот пишан документ во повардарието. Со него се потврдува купопродажбата на имотот од локален турски моќник, извесен Мехмет Ахмет, и велешки газда некој си Стојан Аджи Коста. Тапијата е од 1768 година и е напишана на турски јазик со арапско писмо. Засилената стагнација и забележителната стопанска криза што го зафатила Велес од средината на втората половина на 19-тиот век, можела делумно да го преброди покрупната буржуазија. Така во 1890 година во Велес делувале две предпријатија за производство на масло за јадење, едната во собственост на Зиков, а другата на Крстев. Во 1908 година проработела фабриката за производство на брашно. Станува збор за познатиот млин на Петре Зиков. Во 1904 година во градот екзистирале три поголеми тулани и неколку фирми за производство и продажба на грнчарско и керамичиско производство. Султанот во два наврати бил воодушевен од велешките производи.
во една пригода, раскажано е од потомок на семејството Левкови, кога 1902-та или 1903-та минал низ Велес возот, на нивниот дуќан, кој што се наоѓа на старите фотографии, веднаш до зградата на Велешката железничка станица, каде што тие продавале нивни производи, кога застанал возот, тие му поклонили неколку примероци од керамиката што ја правеле во нивната фабрика. И тие денес се наоѓаат во Царскиот музеј во Истанбул и пишува дека се оставина, тоест подарок од семејството Левкови. Тој бил толку фасциниран од нив што подоцна порачал некои други работи. И тука се навртам кратко за фабриката на Левкови, бидејќи дел од нејзините производи, украсните детали, не само што ги красат куќите денес на Велешани, после толку години, во центарот на Шукареви, на сега Весови, подоцна на Ѓоргови сега и многу други, ги красат и куќите и низ Европа. Крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, како за стопанскиот живот во градот, се интересни и за архитектурата на градот. Градот со својата амбиентална поставеност е единствен во регионот. Сите куќи се со поглед кон реката и кон сонцето. Со својата амфитеатрална поставеност Велес има единствена убавина, бидејќи сите куќи од стариот дел на градот имаат поглед и гледаат кон реката. Така било со векови и жуборот на водата во ноките стигнувал и до високите делови на градот, до Мегдан, до Рамина. Велес од секогаш го красела архитектурата, која поради местоположбата ја нема во друг град. Старите куќи во Велес биле покриени со камени плочи, што е природна климатизација. Лете е ладно, зиме топло. Куќите имале големи чардаци кои биле поставени кон реката, а со тоа имали природно ладење од ветерот по Вардарец. Куќите во Велес некогаш се граделе со джентлменски договор, бидејќи градот е на ритчиња и секој својата ја градел во висина, на терасата од соседот. Така сите имале поглед кон реката. Особено карактеристични се куќите покрај реката, поради кои некои архитекти ги подсетува на Венеција и за нив Велес е македонската Венеција. Многу архитекти кои доаѓаат во Велес прават една интересна споредба, која што јас ќе ја пренесам, тие што јавно ја кажале архитектите, дека Велес е Венеција на Балканот. Зошто? Затоа што куќите што се наоѓаат од стариот мост надолу, во старото градско јадро, како до изронуваат од реката. Буквално се градени на самиот брег и тоа се прекрасни куќи, прекрасни примероци на нешто што помалку сме го заборавиле, но некој човек ако прошете ќе го види. Се уште постојат тука и ќе ја забележи нивната убавина. Кога зборуваме за старата велешка архитектура, треба да се нагласи дека во Велес се уште можат да се видат примери на куќи создадени во 18-тиот век, кога градот доживува економска експанзија со економските врски со Европа. Сместени во различни делови на градот, куќите на Габерови во дворови, на Апасиеви кај Варналиите и куќите на Главинов, Джинот и Касапови имаат иста судбина. Иако се на тесните улички, значи поставени, меѓутоа тие се така архитектонски вешто поставени и го користат теренот, никогаш не нивелирајќи го за да добијат едно ниво, туку спратовите ги прават, значи на приземје полукат, кат или приземје уште два спрата и секогаш го користат теренот максимално. Значи над приземјето, кое што е најчесто градено од камен, во бондручна конструкција од плитар и дрвени, значи конструкции, градат пошироки, попространи спратови кои што се надвиснуваат за да добијат над простор и над тесните улички со така наречени косници и кои што се доста карактеристични за велешката архитектура. Како екстериерно, значи со овие интересни конструкции, исто така и интериерно, во тоа што тие во своите значи куки ставале разна декорација од розетни, например, изработени по таваниците. Исто така и мусандрите биле богато декорирани, дали со флорални елементи или со геометријски, така да добивале раскош и во надворешниот излет и во внатрешниот. На левата страна на градот, куќите кај Варналиите се едни од знаменитостите на Велес. На влезот во градот од правец на Штип спроти влезот на автобуската станица го привлекуваат вниманието на случајните минувачи, но и патниците на мерници. Нивната архитектура, белината на воросаните ѕидови, прозорите ги прават автентични и прекрасни. Убавината и душата на Варналиите е уште посилна и поради Елена Кртчева. Во малото на Џајкови кај Варналиите
На времето живееле побогатите велешани. Меѓу нив било и семејството на Илија Кртчев, еден од побогатите велешани. Тој трговал со Солун и при секое доаѓање богато ги наградувал четирите сина, а посебно ќерката Елена. Таа била стројна, висока убавица, која посебно пленела со црните кадри коси и темните очи. По некое време се расчуло дека таа решила да се мажи, во Велес и тоа кај Боцеви, трговци од сокакот каде што живеела Елена. Тие имале син Лазо, кој бил способен трговец. Се направила голема свадба, но по некое време Лазо се разболел и умрел. Таа му подигнала голем споменик во црквата Свети Спас, носела црнина и тегувала по него. Но времето го сторило своето, па таа се иселила од куќата на Боцеви и повторно станала посакувана од многуте велешки ергени. Така Елена ги пленела велешани, се додека минувала низ чаршијата до нејзината смрт во 1935 година. Песната Елено Керко Елено е дело на нејзината слугинка, која ја чешлала, облекувала и не останала рамнодушна на убавината на својата газдарица. Во близина на Варналиите, барем за кратко, за еден ден, повторно оживува најстарото училиште во Земјава, кај велешани познато како Свети Ѓоргија. На 9 декември секоја година, истоимениот параклис ги отвара вратите за верниците од Велес. Се слушат джагорот и вревата, само сега не од учениците, туку од православните христијани, кои доаѓаат во објектот каде велешкиот великан Јордан Хаджи Константинов Джинот пред 170 години ги одржувал првите часови на македонски јазик. Новата црква, односно новото училиште Свети Ѓорги, кое што изградено исто така некада околу 1840 година, како и Свети Кирил и Метој, кој што исто така некада околу 37-40 година градено, се двете училишта кои што представуваат основа за развојот на градот на овој план. Токму македонскиот просветител Јордан Хаджи Константинов Джинот е несомнено еден од најзнаменитите велешани во првата половина од 19-тиот век. Роден кон крајот на 1821 година, својата работа како учител ја започнува во Велес, кога го вовел народниот македонски јазик во училиштата, поради што бил протеран од градот. По протерувањето патувал во Солун, Светагора, Србија, а во 1848 година станал учител во Скопје, каде останал 10 години. За време на својот престој во Скопје, Джинот ги извршил и првите метеоролошки мерења на времето во Македонија. Неговата развиена просветителска дејност предизвикала прогони од власта и губење на работата, најпрво во Скопје, подоцна и во Прилеп. Дека властите се плашеле од Джинот, најдобро говори фактот дека тој бил протеран во Мала Азија и осуден на 101 година робија. При тоа тој бил жестоко испитуван и малтретиран од заптиите по патот, при што од удар со камшик го изгубил десното око. Сепак попусти били обидите да се замолчи, казни и покори македонскиот духовен джин Јордан Хаджи Константинов Джинот. Тој е запишан во нашата историја како првиот македонски драмски писател, кој освен што пишувал драмски текстови, воедно ги изведувал со своите ученици. Драмските обиди на Джинот се првите од овој вид во македонската книжевност. Во својот труд длабоко ја задолжил Македонија, а бил пионер во многу области. Неговиот творечки и педагошки опус е толку голем што со право може да се наречат неговиот лик и дело Джиновски. Починал на 29 август 1882 година, а велешани и денес се поклонуваат пред неговите мошти во дворот на црквата Свети Спас. И илјадници луѓе минуваат, но малку мина знаат дека тука некогаш било училиштето во кое велешкиот великан Джинот ги образувал велешани. Тоа било на два ката. Приземјето за машките деца, а горниот дел за девојчињата. И се смета дека тука е почетокот на учењето на мајчин јазик во Велес, но и во Македонија. Верскиот објект тешко ќе се распознае меѓу останатите куќи на улица Богдан Каракостев, доколку не е таблата поставена на куќата со број 14, на која пишува «Тука во 1857 година, со средства од жителите на Брзоречка општина, е основано првото класно трговско училиште во Македонија». Традициите на оваа институција потоа ги продолжува Велешката гимназија Кочорацин, која е вруток од која потекле и илјадници ученици, кои биле темелник и го ширале знаењето и образованието во Македонија. Истата година, 1857, било отворено и основното училиште Свети Кирил и Методи, кое важи за едно од најстарите образовни институции во земјата.
Во местноста Долни Дуќани, богатите велешки трговци од некоја турска фамилија купиле место и тука заеднички почнале да учат и женските и машките деца во едно училиште кое го добило името Свети Кирил и Методи. Наставата ја одржувале световни учители кои покрај црковните предмети предавали и математика, земјопис, историја, алгебра. Во Свети Кирил и Методи учеле многу истакнати дејци од постарата и поновата македонска историја. Шетајки по стрмните велешки сокаци кои водат до убавите велешки куќи кои сведочат за богатата историја на градот и препознатливата архитектура на Велес, тие веднаш влегуваат во поглед бидејќи се еркерно исфрлени, првиот кат е на поширока основа од приземјето, што е карактеристично за велешката архитектура. Така се освојувал просторот за да се има место, каден и стесните улички да минат велешани. Ден-ден за тој период сведочи куќата што лебди, односно куќата на Касапови, која е една од знаменитостите на Велес. Куќата на Касапови, која што има една специфика, значи таа куќа која е градена без темели, градена е директно на жива карпа. Исто така, значи, куќата е богата со надвор отворени чардаци кои што се внатрешниот двор, но меѓутоа е и една специфика на чарда кој што гледа баш кон реката Вардар, која што им служела како за релаксација, значи на домашните. Куќата на Касапови со раскажувањето на нејзиниот собственик, потомокот на Касапови Перков Петар, раскажуваше дека во таа година кога се градела, била многу родна, па бидејќи тие биле имотни, имале околу 5000 оки вино. Наместо со вода, решили да ја прават со вино. Така, делот куќата е правена со вино. На стрмниот дел од левата страна на градот е куќата на преродбеникот Јордан Хаджи Константинов Джинот, каде тој работел и творел. Куќата на Джинот со лицето и големиот дрвен чардак е свртена кон реката Вардар и Адата. Дзидовите се од кршен камен, фасадата е бела, покривот со турски бибер керамиди, дворот со калдерма. Тука во близината е куќата на Васил Главинов и исто така достоен пример на стара велешка архитектура. Интериерот е многу богат, бидејќи Главинов бил столар, како и неговата фамилија. Забележлив е чардакот од кој се пружа величествен поглед кон Вардар и стариот дел на Велес. Низ многу примери во оваа куќа од раците на вештиот столар е создаден интериер на кој денес му се восхитуваме. Куќата на поетот Коста Солев Рацин е исто така пример на велешка архитектура, прилагодена на потребите на фамилиарниот занает, грнчарството. Тука се грнчарската работилница, фурна за печење и чардаци за сушење на глинените садови. Неа ја одликуваат три чардаци која прават несекојдневна, што е уште еден прилог за големата вештина на тогашните мајстори. За иновативноста при градбата сведочи и братската куќа изградена во 30-тите години на 19-тиот век. Веднаш до стариот мост покрај Вардар од неговата лева страна. Убавата жолта куќа која како да изнуркала од водите на реката ја носи во себе приказната за тоа како е изградена со јајца и со жива вар. Куќата на Дончови, братската куќа, интересно што е правена со јајца. Тоа собствениците го имаат раскажано. Правени се зидовите со додавка на јајца и тоа баш тие јајцата ја искрепиле да остане толку години, водата да не продира внатре и која ќе продре, бргу да замине и обстанала таа куќа братска на Дончови покрај Вардар. На главната градска улица највпечатливи се куќите на старите велешки трговци Шукареви и Ѓоргови. Тие се добро сочувани, а надворешноста е со сите белези на времето кога се градени на почетокот на 20-тиот век. На нив се познаваат елементите кои се вградени од фабриката за украсна керамика на Левкови. Истите украси кои тие ги продавале по Виена, Дрезден, Будимпешта, така и сега, по толку години, овие куќи се атрактивни за посетителите на градот. Велешката чалгија е неизоставен дел од раскошниот културен моментум на Велесни звековите. Виолината работам од 12 години. На виолината сум. Татко ми Јован Тончов го учеше арсо. Арсо Кемаржијата, тој прикажан, можам да кажам, из цела Македонија. Татко ми мене ми покажуваше на виолината и така ја виолината усавршив. Во 1902 година за нив се слушнало и во Стамбул, па на повик на султанот, Арсо Кеманджијата, Дайреджијата Јован Тончов, Канонджијата Ордан и кларинетистот Никола Крле цел месец ги развеселувале царските сари и на Босфорот. Тој слушнал дека велешката чалгија толку убаво свири,
што мислам дека така некаде беше тој период 901-та или 901-та, ги викнал месец дена да му свират во неговите сараи. Толку бил воодушевен од челгијата. И кога сум ке челгијата, мислам дека е значајен момент дека најзначајниот неизвест свирач, Ало Тончов, како аманет оставил, тоа остава фотографирано, документирано, на неговиот погреб, кога сите плачале, Велешката Чалгија свирела и пеела во негова чест. Само без виолинета бидејќи заминал мајсторот. Велешани се уште се сеќаваат на еден од најпознатите чалгаджи, Ало Тончов, кој со своето кемане оставил длабока трага во чалгаджиската традиција на Велес. За Велес се знае се, свадба без чалгија, како и свадбениот обичај мавили, не бива. Свадбениот обичај мавили е обичај кој го има само и единствено во Велес. Самата песна раскажува за љубовта. Историјатот на песната е од велешките чалгии. И ова речи го симпатична како песна, поготово атрактивна за тоа што сите најпосле кои ќе се запре и ќе речат «Мавели, мавели, гел, гел, гел». И се прави една гирултија која што спарала, ова речи го, добри расположенија на тие свадби. Е сега, како дојде до тоа да на свадбите стане популярна толку? Имаше една свадба на која што другариве на момчето што се, викаат, мавили да направите. Важи, нема проблем, ќе ја направиме мавили. И кога почнавме да го свириме тој наративен дел што се вика, еве се собравме вечерва тука, ќе се прави свадба во чест на младенците и такви работи, клекнаа доле, а ги ставија на столеви, ова речи го, младенциве. И кога дојде оној дел да се пее мавели, мавели, ги дигнаа младенциве. И после тоа, таква јурултија се направи на еднаш, два пати, три пати кревање и ние продолжувавме после со сет на чочеци, со ова расположение невидено. Иде следниот што треба да прави свадби. Дечки вика, синоќа као што сте свиреле, као што ја... Ја дигале воа, може ли и на свадбава наша да свирите? Може, зошто да не песна, да ни е песна нас. И арно, ама од тој момент, од таа вечер, плевел како оди травата кога расте, кога се рашири, немаше свадба на која што не се побаруваше. Господинот Джаро, ќе ги носам бело дугме, вика, у Велес, на концерт, а после тоа имам намера да ги донесам ке джипунот на вечера. И љубе кога слушна, оу, бело дугме, гедот, кај мене, овака, однака, беше тој период многу популарен. Игла немаше каде да се фрли во ресторанот. Откако се отпеа таа песна, се напреди рултија у кафана, сите пеат мавели, мавели, бидеќи велешани си го знаат. Ова речи го и рефренот, и припевите, и сите такви работи. Едно време, барање на Горан Брегович, вика, може ли уште еднаш да се испее таа песна? И он си носеше со него, ова речи го, диктафон чели, што да го, како да го кажам. И на повторената изведба, тој ја снимил песната. После известно време, пак доаѓа бело дугме да даваат концерт. Во Велеси се сршаваме со Джаро тука пред спортскава сала и ми вика, видели бе Бегин, што направи ова идиотов од таа ваша мавали?
Мавели, шо направи ме, му викам ја, бе видели каков хит направи. И мене тога и ми светна у глава дека таа песна фактички има рефрен. Те ночи, кад умрем, кад ме не буде. Тоа е чистиот, ова речи го, рефрен од Мавели. И он го вметнал у таа песна. Другиот дел од песната го нема тука. Меѓутоа, доста време беше голем хит низ просторите на Југославија. И тоа е таа врска што настана меѓу, ова речи го, меѓу Бјело дугме и оваа песна, која што ние ја свиревме вечерта за да се направи добро расположение во кафаната. Тоа е тоа. Остана една традиција во градот. Ние сме ја имале, Мавели, како песна со која што сме растеле, а после тоа остана да биде препознатлив елемент на сите веселби, поготово на свадбите во Велес.